Талат тргна против Џафери. Порачаа академиците кои се кренаа против власта, професорите на најстариот и најголемиот македонски универзитет, Кирил и Методи, бараат владата конечно да почне да го почитува колективниот договор кој го потпиша лани. Тие тоа го договорија со собранието, како нивни основач, додека со него претседаваше Талат Џафери. Сега, како претседател на владата, тој не го почитува овој договор, зашто професорите велат дека значи оти власта само декларативно се залага за владеење на правото. Долго време молчевме, додека се газеше по угледот, достоинството и дигнитетот на универзитетот. Повеќе нема да молчиме. Непочитувањето на колективниот договор е упад во автономијата на универзитетот. Затоа упатуваме апел во рок од три дена да имаме средба со почитуваниот премиер, во спротивно ќе ги радикализираме и ќе ги превземеме сите демократски и правни мерки. Додаваат дека ситуацијата на УКИМ никогаш досега не била полоша и оти непочитувањето на колективниот договор само ја прелеало чашата, затоа што причини за револт има многу. Поводот е колективниот договор, но причини има уште многу. Нарушената финансиска автономија, нарушената кадровска автономија, нарушената функционална автономија, што ни создава секојдневни проблеми во функционирањето. Тоа е кршење на принципот на владеење на правото и самоволие на извршната власт, непочитувајќи ги актите на собранието како највисока законодавна власт. Доколку не допре гласот на разумот до надлежните, ние сме единствени, согласни и она што ќе следи ќе биде гласот на УКИМ, кој што се надевам дека ќе биде громогласен. Оттаму порачаа дека ова што сега го прави владата е незаконски и од студентите, кои стоеа рамо до рамо со нив, побараа разбирање и поддршка ако решат да штрајкуваат или да излезат на протести.